Прашањето за отворање на граничниот премин Клепало-Кеберово влезе во бугарскиот парламент. Пратеникот од Сантански Атанас Стојанов повторно го актуелизираше ова прашање, потенцирајќи го значењето што со себе го носи отворањето на овој граничен премин меѓу Македонија и Бугарија. Години наназад се прават формални напори за негова реализација, но сите иницијативи досега се без резултат. Недостатокот на заинтересираност и активни дејствувања од страна на неколку институции е очигледна. Ова директно се одразува на економијата на југозападниот регион и на нормалните односи меѓу двете соседни држави. Пунктот е важен и од човечки и емоционален план. Браќа и сестри има од двете страни на границата. Рече Стојанов дека актуелизацијата на ова прашање во Бугарија оди во прилог до конечното отворање на преминот, потврдува и Србиновски од невладината Балканија, која го води процесот изминативе години. Тој најави дека работното тело составено од учесници од двете земји, кои работат на иницијативата за отворање на преминот Кеберово уште од 2009 година, оваа недела ќе има состанок во Струмјани, каде ќе се договарат идните активности. Македонската страна е позитивно расположена и ја потпира оваа идеја. И од бугарската страна, како што кажав, има расположение, меѓутоа во различни периоди, веројатно политиките на едната и на другата страна, тоест приоритетите на политиките на двете страни ја занемаруваат потребата на луѓето од регионот. Отворањето на преминот ќе ја подобри комуникацијата на пограничните општини од регионот. Имаме отварање на сите граници на Европската Унија и Македонија од друга страна која тежнее како членка за влез во Европската Унија, така и ние треба да тежнееме за отварање на сите граници. Тоа е не само од значење на Република Бугарија, туку од поголемо значење за Република Македонија, бидејќи соработката меѓу овие две соседни држави е на едно видно ниво, а особено соработката помеѓу општините, како што е примерот општина Василево и општина Струмјани, ќе реализираме повеќе проекти од ИПА програмата. Инаку, од македонска страна, објектите на граничниот премин Клепало-Кеберово се изградени веќе две децении, не се ставени во функција и пропаѓаат, а од бугарска страна треба да се изгради само патот од Клепало до село Микрево во должина од 7,5 километри.